Детската градинка Димче Мирчев го прославува патрониот празник. Активностите во рамки на прославата започнаа утрово со положување на цвеќе на бистата на патронот во дворот на централната градинка. Дечињата од сите објекти го одбележуваат патрониот празник со најразлични активности. За успехот со кој работи предучилишната установа велат надлежните, говори бројката од речиси 1300 дечиња што се згрижени и над 60 кои се на листата на чекање. Во моментов се работи на адаптација на простории во поранешното училиште Јордан Хаџиконстантинов Џинот, кои ќе бидат пренаменети во нов објект на детската градинка. Во моментов се одвива процес на спремање на простории за нов објект во рамките на детската градинка Димче Мирчев во просториите на ЈХК Џинот, основното училиште. Тоа се одвива преку соработка со локална самоуправа и се надеваме во брзо време дека ќе бидат отворени вратите на тој објект и дека ќе ги згрижиме сите дечиња кои што се на листа на чекање и децата кои што се заинтересирани за да престојуваат во нашата градинка. Традиционално патрониот празник на градинката се одбележува со приредба на која настапуваат деца од средните групи на шесте објекти. Низ песна и игра ќе го презентираат наученото на манифестацијата со наслов „Чувствувај пролет“. Децата од овие групи годинава ги збогатуваат знаењата на тема сетила. Најголемото одбележување го правиме со пригодна приредба, која што поради временските услови е презакажана за вторник, 11 април, во 17 часот, со локација во централниот објект, во Сонце објект 2, и учесници ќе бидат сите дечиња од средните групи, односно од групите од 4 до 5 годинки, вкупно на број 285. Од детската градинка велат дека продолжуваат посветено да работат на подобрување на условите на објектите и активностите од воспитно-образовната програма за децата од сите возрасни групи.